Или да гледам, или тука. Е, ова ти сега не гледа ништо. А, добро, да го тргна прсто, ајде. Е, вака. А мене ми рекла да зборувам зошто се возам во автобуси. Јас се возам во автобуси вторник, петок и сабота. Да. Е, зошто? Оти без пари, без пари, зошто? Си се возам на кружен тек. Порано кај ќе видам кружен тек? Сега на кружен тек со автобус. Ко се погоди панорама, ја слекувам ова марамава, па косите кои ќе ми се разлетаат, не можам да си ги соберам, после ќелјава дома се враќам. Е, си купиме од Бит Пазар. Си застаниме 45-ка на Бит Пазар. Си застанувам на Бит Пазар, ќе си купа кромитче, патлиџанче, компирче, све во едни кеси кои ќе налупам, 10 кеси, вреќи, вреќи. Ќе им кажа ја на учениците со тоа ранците што ми влагаат во 6 сабајле. Кај одат со тоа ранците у 6 сабајле, а? Шо мајка барат у 6 сабајле со толка и ранци? Бог да чува, не може човек да седне од нив. Ако стои човек да не може да се сврти. Значи, вреќите што ги лупаме, ги криеш позади да не ти ги видат. Оти ако ти ги видат, нема никој да ти стани, сине, никој. Ги ставаш позади вреќите и глумиш дека те боли нешто, дека идеш на кај, ако си у пешка, одма на кај државна одиш. Одма. И велиш, вака. Ај, сине, ајде, стани баба да седни, не може на кај државна оди, ајде, сине. И одма ќе стани. Е, ако неќе да стани, стануеш тоа што си ти. Одма тука му лупаш. Невоспитање едно. Мајка ти и татко ти не те воспитале. Козо една, говедо едно, свињо една, од дека си ти, кој те чувал, кој те воспитал, тука му лупаш за да му падне егото, ме разбираш? Психички да падне, психички, тука он паѓа и ти да си седниш, да си седниш ти како. Друго што да те науча за автобуси, а што те науча, те научи како да седниш. Ао, ако има гужва, е, кој ќе го купиш кромидо на Бит пазар или на било кој пазар од Македонија. Ко купаш кромидо или луко, или јадеш дома лук. Е, лук. Тој што ќе седнеш до него, одма ќе стане, тоа најубаво дезодорант се. А со кромидо вака, ма се помини, па кој ќе дигне ма вака рацете, за се држам на тоа, знаеш? Е, одма бегаат сите од тебе. Одма бегаат, значи и одма нема гужва. Е, те научим како да нема гужва. Е, ако неќеш да му кажеш, како јас што му кажав да стани, можеш да му се залепиш вака до седиштето, со пичорникот да му влезеш во уста, што се вели, и он ќе види, не види, ќе стани. Што да правиш? Ќе стани, мора да стани, што? Ти, кој ќе му се залепиш вака одма, мора да стани. Па уште ако и лук таму си се намирисал, охо. Нема да чекаш една минута за да стани, одма ќе стани, одма. Ако не ти кажа, ако ќе ти кажи? Никој не ти кажува, што во автобуси, бе, бро, и Грујо, Господа го благослови, бе. Што се целите наши? Значи, да ве пропагирам малце. Што се целите наши? Нашите цели се во 6 сабајле да ги прашуваме учениците каде тргнале со тоа ранците, пошто не буцаат, не за друго. Втора цел се да почнеме муабет за политика. Седиш мирно во автобус и одеднаш почнуваш. Е, овој Грујо, единствено добро што направи што ни даде да се возиме без пари во автобус, сине. И после имаш уклучење од страна. Па биди среќна и тоа што ти го даде, вика, кое си изроната во сурато. Мори, пу. Пу, пу. Трето вклучување од некој помлад. Абе, помлад се вклучува. Доста те вие стари, ари, од вас човек не може да се вози во автобусот. И сега тие двајца му се свртуваат на младиот. Сфаќаш? Ај, мори, ти шо имаш против нас? Ке остариш ти, ке видиш како ни е на нас. Без забијака да се шлаеш по автобуси. Мислиш лесно ни е? Секој вторник и петок да име во државна на испитување. Младиов ти вели. Какво испитување, мори? На бит, па зашо се симнуваш ода? Шо се симнуваш? Стариве и враќаат на младава. Па кај да се симнам од вас младиве, овие деца, дечулана со ранцине, толка и ко шатори. Кај да се симна, пешки да од Бит Пазар до државна, море? Е, море. А? Како? Четврто нешто што можеш да го направиш. Да си седиш понастрана, да си ќутиш, да си слушаш радице ако пуштат убо. И одеднаш гледаш од автобусот и влага комшиката Стојна. Стојне! Где си, Стојне, мори? Ела, седи си покрај мене, ела, Стојне, еве, дете стани, Стојна да ми седни. И после муабет да цепите со Стојна од последна до последна. А, така. Стојне, кај шеташ ти, еве, еве, вере, шетам да Бит Пазар да си купа гаќи, ти до кај одиш? Па ја мисле да ода до последна, па да се врата со тројката до железничка да видам што направиле. Велат, сега железничка нова, не сум била да ја вида. Але ај, ќе ти права душо ја да си купа гаќи, чора. Да. Абе, лесно ни е на нас, само слушај ме, влагаш во автобусо, како ништо да нема, влагаш како ракета, влагаш. Твое во автобусо во вторник, петок и сабота. У 5 сабајле кога почнува прва тура се качвиш, одиш до последна, фаќаш тројка, идеш до железничка, од железничка фаќаш двојка, идеш до Кучково. Се шеташ во Кучково, малце тука шеташ по планините. На тој мостот можеш да се зашеташ, знаеш кој мостот што е? Тука да се зашеташ. Фаќаш после 22 на Рекорд се симнуваш, па шеташ тука низ центар, плоштад, Аце да го видиш, се сликнеш со Аце. Од Рекорд си фаќаш 23, идеш во аеродром, тука ги гледаш овие кулите, идеш у филм кафе, филмски поминуваш. Шо се замарате со таа дечурланата, средношколци ми биле они, невоспитани ѓубри.